Современите мобилни апликации и интернет платформи собираат огромна количина приватни информации: локација, рути на движење, интереси, од тоа какви видеа гледаме, што пребаруваме, па дури и кои места ги посетуваме. Она што за корисникот изгледа безопасно, за компаниите претставува златен рудник. Податоците се продаваат, анализираат, препакуваат и во реално време завршуваат кај рекламни агенции, маркетинг мрежи, па дури и државни институции. Како точно се собираат и продаваат податоци? Истражувањата покажуваат дека трети лица, така наречени data brokers, купуваат податоци од мобилни апликации и ги препродаваат глобално. Компании како Gravy Analytics, Venntel, Mobilewalla и други низ годините собирале чувствителни локациски информации од милиони корисници. Податоци за посета на болници, верски објекти, работни места, па дури и владини и воени институции биле движечка сила во профитабилната индустрија на дигитално следење. Новинарски анализи покажуваат дека така наречената анонимност на податоците всушност е илузија. Со само неколку информации, локација, модел на движење, време на активност, може да се открие вистинскиот идентитет на корисникот. Профилот што го создаваат овие компании е толку детален што опфаќа навики, рутини, интереси, па дури и податоци како здравствени состојби или верска припадност.